Добар ден, почитувани гледачи. Вистината за Македонија под лупа. Денес, мој гостин, на моје задоволство, е господинот Зоран Заев, председателот на СДСМ. Добре дојдовте во Лупа и во Охрид. Добро ве најдов. Задоволството е моје што сум ваш гостин. Господине Заев, 21-та бомба пукна во Охрид. Дали ги исполни вашите очекувања од се она што беше презентирано, затоа што како што напоменавте на пресконференцијата, фабрикувани местенки, злоупотреба на медиуми, неовластено купување на градежни парцели. Значи, нашиот план не е буквално се што граѓаните очекуваат, ние тоа и да го соопштиме заради тоа што ги немаме сите материјали или понекогаш луѓето од власта и се видувале, не разговарале по телефон за одредени работи. Тоа што го поседуваме кај нас, се трудиме да допре до јавноста на секој можен начин. Секако, како и во Струмица, така и во Битола, така и во Прилеп, така и во Охрид, дел од материјалите беа и предходно објавувани. Зошто? Заради тоа што важно е да слушне и цела Македонија под какви пресии бил Охрид. Така да и охригани овде логично и пријатно односно непријатно, туку би го нарекол со почит кон охригани да си го слушнат и на микрониво. Тоа нешто поминувале целиот овој период. И знам дека имаше и актуелни теми важни за Охрид. Знам дека ги подсетивме граѓаните што тоа всушност се случувало. Така да и вистината за Македонија допре до охригани. Така. Е, сега дел од материјалите кои што денес беа презентирани во оваа бомба, која што беше еве токму во Охрид обелоденета и се однесува на нашата општина, граѓаните веќе имаа можност да ги слушнат кога презентиравте дел од материјалите во универзална сала. Може би, еве, како некое нивно мислење кое што јас го пренесувам, очекуваа нешто повеќе да слушнат од она што го слушнаа денес. Имаше некои нови моменти за студенчишкото блато и некои парцели атрактивни таму, значи за некои купопродажни договори, кои што беа новина за граѓаните. Но сакам да ве запрашам по кој принцип ги одбирате материјалите кои што се презентираат, еве, парцијално во општините низ државава? Значи, јас сум тој кој што ја прави селекцијата на материјалите од вкупниот обем на материјали кои што ги поседува опозицијата. И тоа се прави на основ на телефонските броеви, на основ на датумите и на основ на сатнината или минутажата или секундажата кога траал самиот разговор. Кога ги селектираме еден цел пакет на разговори, тие поминуваат кај мојот шеф на кабинет и службите во СДСМ, каде што доаѓаат и охригани и заедно сите селектираат во на мал временски простор кој што можеме да го очекуваме и заради медиумите и заради граѓаните, кој што држи до внимание да биде селектиран. Останатиот дел секако останува да се чува за некои идни судски постапки, кои што секако ќе се одведат во нормална земја со правосудство кое што е независно од државата. Така да секој пат има и нешто повеќе, нормално. Секој значи, пат имате нешто повеќе, бидејќи овие материјали не ке можат после да бидат употребени во судските може да инстанции, но секако дали имате може нешто што би било многу појако? Тоа е принципот на членот од кривичниот законник на whistleblowers или соопштувачи на она што представува кривичното дело и тие материјали се доказ во постапка. Ако се обезбедени со ПИМ мерки, посебни истражни мерки, тие не може да се користат. Тие се телефонски разговори од неовластено прислушкување кое што МВР сива овие години го правела во Република Македонија над повеќе од 20.000 граѓани и секако се доказ, тоа го покажува и европската пракса и судот во Страсбур, дека се и текако доказ кој што покажуваат потврда за одредени незаконски или кривични деянија. Уште колку материјали имате кои што планирате да ги обелодените? Материјали има за години пред нас за објавување. Многу се материјалите. Јас најавив неколку пати, но одговорноста на опозицијата... Има ли уште нешто за Охрид? Секако дека има. Секако дека има. Јас не знам дали во тие материјали беа селектирани случувањата со аеродромот, случувањата со митото и корупцијата кои што се случувале и од поново време. Дали интересот на власта со брата Рои, со сите овие работи каде што забегале до крај со плаошник, не со плаошник, со Лјубаништа, Свети Наум, земиштето, целиот овој регион, како го планирале, го развивале, што тоа власта понудила и колку ја предала Македонија и нашата вера и нашата македонштина во целиот тој дел. Предпоставам дека, меѓу другото, најверојатно и правниот тим има своје влијание. Зошто? Заради тоа што во одредени материјали има и лични работи, кои што се трудиме да не ги објавиме и покрај тоа што во истиот разговор има и незаконско или кривично дело.
оти не сакаме да навлеземе во личните работи. Внимателно го селектираме и тој дел. И последната селекција прават и правниот тим на СДСМ од аспект етички и од аспект законски. Ке ве прашам директно и недвосмислено. Дали одите до крај? Апсолутно. Со мисијата која што ја започнавте. Пред нас имаме искрена и исконска мисија. Слободата, демократијата и правдата да вратиме во Македонија. Вчера имаше еден предлог од поранешниот премиер господинот Лјупчо Георгиевски за донесување на закон за амнестија, со кој што би биле амнестирани и они од СДСМ и они од ВМРО, кои што ете во оваа цела некоја политичка збрка се инволвирани. За вас, како што велите, тие велат афера прислушкување, а вие како што велите пуч, значи, дали прифатливо е за вас еден ваков предлог за донесување на закон за амнестија? Апсолутно не. Јас сум првиот од еднаквите кој што скоро на секој прес, на секој јавен настап потврдува да не дозволиме ова повеќе да се повтори. Ова ветување не оди со амнестија заедно. Амнестија додека сум јас на политичка сцена. Ниту ќе преговарам, ниту ќе договарам, ниту ќе дозволам да се случи. Апсолутно, ако сум крив, да одговарам по закон. Ама со мене ќе одговара секој што е крив. Секој што е крив. Јас знам дека насилство врз премиерот не сум направил. Ниту сум насилник, ниту барањето за техничка влада и предвремени избори не е насилство. Тогаш нека биде одговорен за насилство и Нимиц, кој што преговара за името и прави притисок, па Јали Ахмети за хашките случаеви, или работниците кои барат поголеми плати од владата, или не знам кој. Премиерот не е должен, ниту е законски овластен, ниту има таков мандат да ми даде техничка влада и предвремени избори. Надлежност за техничка влада и предвремени избори е на парламентот. Правно формално не сум можел да извршам изнуда и уцена со вакви барања. Вториот дел, толку е внимателно, толку е со почит кон политички опонент, па и кон премиер разговарано, каде што ги темели условите за насилството. Тоа го покажува сите докази од пимерките кои што се обезбедени. Се што се случувало е обид за почеток на преговори, за петте барања на опозицијата. Се што сме правеле е да направиме се за да не дојде до оваа катарза. Сега, низ која што мора да поминат сите граѓани на Република Македонија. Апсолутно. Ако имало дури и странски служби за кои што се сомничат осомничени во притвори, секако нека се одговара, но знам дека нема се од странски служби. Од каде дојде ваквата имало... идеја на господинот Георгиевски? Дали може би на средбата во Брисел, каде што присуствуваа членови и од СДСМ и од ВМРО ДПМН, е станало збор токму за ваков некој закон за амнестија? Ако дозволите, во периодот што предстои, на јавноста ќе стане јасно зошто господинот Лјупчо Георгиевски калкулира во матно во овој период, обидувајќи се да ги изедначи двете страни. Ако е опозиционер, ќе излезе јасно и гласно, ќе застане за тоа. Ако е нешто друго, најверојатно го прави тоа што го прави. Вистината за Македонија, реков нема да поштеди никого, знаејќи го тоа тој. Најверојатно се обидува да си купи некоја приврзаништво со Груевски и со сите други. Знаете, и од страната на ВМРО ДПМН не поддржуваат ваков еден закон за амнестија, бидејќи на денешните статуси на социјалните мрежи можеше да се забележат разноразни коментари од нивна страна. Еве еден коментар од пратеникот Александар Николовски и тој вели дека не доаѓа во предвид донесување на некој ваков закон за амнестија и дека треба да се оди до крај и да тука да се ја превземат улогата судските институции. Дај Боже да биде така. Јас не велам дека сите во ВМРО ДПМН се криминалци или виновни. Макар што и господинот Николовски ќе мора да објасни за набавките и она што е правено во аеродромите и одредени други работи во соодветно време. Дај Боже да има се повеќе такви луѓе кои што ќе се приврзаници на тезата да не се размислува воопшто ниту за аболиции, ниту за амнестии, ниту за не знам какво примижување или слично. Сите оние за бегани криминали кои што во овој период позади нас, од скоро 9 години, ги направила власта, треба да се одговара. Се што украле, има да вратат.
има да вратат заради тоа што во Македонија постојат закони кои што ќе се спроведат. Се што е украдено, се што му е одземено на овој наш народ, со се што е осиромашена ова наша Македонија, ќе го вратат назад. Господин Заев, дали ова беше вистинскиот, може би единствениот начин за обелоденување на овие разговори и на се она што се случувало во позадина, за кое што граѓаните не беа свесни? Може би не беа свесни ниту членовите на ВМРО ДПМН, ниту другите кои што се, значи, во врвот на партиското милје во државава. Дали може би не можеше да се изнајде некој поинаков, по-софистициран начин или мораше вака да се оди пред граѓаните јавно, јасно и гласно, затоа што се створи една атмосфера во државата каде што можеме да почувствуваме во воздухот нетрпеливост помеѓу обичните граѓани, доколку едните се симпатизери на СДСМ, а другите на ВМРО ДПМН? Реков и во почетокот на овој наш разговор, направивме се да го поштедиме од ова катар за нашиот народ. Дел од преговорите за петте барања на опозицијата, посебно последната пета точка, беше техничка влада. Заради тоа беа спомнати дел од нерегуларностите, незаконитостите и кражбата изборна на тие преговори во кабинетот на Груевски, за кој што тој соопштува и кажува во јавност. За да се низ процесот на преговори соопштат доказите и аргументите за изборите и преку ваков процес јавноста биде запознаена и бидат процесуирани. Заради тоа правевме напори се што можеме да направиме, за да не се случи тоа. Повеќе не беше возможно. Кога веќе буквално не ги прифатија сите можности кои што беа понудени. Сите можности. На крајот беше формулацијата од Европската Унија. Двете страни се договорија да почнат преговори за сите отворени прашања. Ама дали е техничка влада тука? Нашиот одговор е за сите отворени прашања. За сите. И тоа не го прифатија. Кога ја донесовме одлуката на извршниот одбор? Да закажеме централен одбор за донесување на одлуката за почеток на проектот Вистината за Македонија. Тргна Груевски да притвара луѓе, каде што е притворен еден поранешен началник на Управа за безбедност и контраразузнавање, и ај што е тој притворен, неговата жена е во притвор, трага по неговото дете, 19 години, заборавајќи дека тој има и жена и деца, каде чепка, тргна во објаснување на некакви тактички опреми, комбиње на 2 километра што шетале околу владата или плоштадот во Скопје, одзимање на пасошот на лидерот на опозицијата, снимање на разговори во премиерскиот кабинет, првиот кабинет во државата, каде што доаѓаат сите делегации во Македонија, каде што се носат најкрупните одлуки во Македонија. Зошто? За да ја спаси својата кожа. Тој го правел тоа. И неколку луѓе околу него. И нема бегање од тоа. Секако, порано или покасно, како беше, шилото на вистината врти. И овие денови се обидува да го лажи и манипулира народот преку перјаниците на власта, кои што сите овие денови кои што ќе следуваат, ќе слушнат што се случува и во медиумите, какви криминали се случуваат помеѓу новинарите и газдите на новинарите. Се обидува на истиот тој начин 9 години што го прави да го сочува својот образ. Јас само ќе кажам вака, и во гион образ, како во секој гион, на крајот шилото на вистината влегува. Нема бегање. Крајно време е да престане да ја мачи Македонија, да си поднесат оставки за да може да влеземе во фазата на нормализација на државата. Уште рековте дека уште после третата бомба владата ќе падне. Еве веќе 21-ва бомба, владата не падна. Некако може би не се случува во држава во она што го очекувавте. Дали мислите дека широките народни маси реагираат онака како што би се реагирало во некоја друга европска држава? Верувам, согласно големината на нашата земја, согласно големината на нашиот народ, како бројка секако, така и реагира и нашиот народ. Ние имаме борбен народ, ние имаме слободарски народ. Гневот расте. Овие протестни маршови што ги правим по цела Македонија е да се обидеме да на некој начин го канализираме тој гнев. Но нема да можеме до крај, до безсвес, до бесконечност да го одржуваме. На крајот голема е веројатност да се истури низ улиците. Со таквото истурање низ улиците никој нема да може да гарантира што тоа ќе донесе. Дај Боже да не дојде до тоа. Но секако јас како лидер на опозицијата и целата опозиција сме подготвени да го предводиме нашиот народ.
немаме што да изгубиме. Ние е, имаме веќе изгубена слободата, демократијата и правдата. Што тоа ќе ни земат? Опозиционото место во општеството? Што може да ни земат кога немаме слобода, немаме демократија, немаме правда? Кога видовме дека богови станале, дека тие одлучувале за животот и смртта на луѓето, за тоа кој ќе е на слобода или не, без правни основи. Тие биле виновни заради тоа што родители солзи пуштале пред своите деца. Кога видовме дека останало уште да ни влезат дома во сите домови и да ги обесчестат нашите деца, кој може да седе мирен? Останувате вака мирени, можете да живеете, можете да спиете со тоа, не го повлекувате потегот и чекорат за да си ја спасите државата. Јас доаѓам од богато семејство. Јас сум прилично заради моето семејство и работата на моето семејство обезбеден. 2 години имам мандат уште градоначалнички пред мене. Се што имам, имам во ова Македонија. Но нема среќа во едно семејство ако се околу нас се не срекне. Зарем не гледат дека луѓето се отуѓа, го нема еснафлакот, ги нема муабетите, дружбите. Луѓето се со спуштени глави, засрамени. Значи, се тоа што го зборувате трае веќе години наназад. Така. Зошто ни беа потребни бомбите и вакви материјали и овие разговори да бидат обелоденети за да се крене гласот во државава доколку граѓаните не беа задоволни? Заради тоа што имаме окупирано општество, кое што власта го дозира како со папочна врска. Вработените во јавните администрации, финансиски врзани. Зошто опозицијата дозволи да дојдеме до овој степен? Дали дозволи опозицијата? Опозицијата можела да не дозволи, но да стане исто така режимска опозиција. Ние сме поинакви од нив. Тие буквално го окупира комплетно но секој сегмент на обшеството. Дека не сте поинакви. Значи, земам во предвид и вашите предходници. Не само ова поставена опозиција. Не сме, исти сме како нив? Така велат. Кој тоа вели така? Значи, од ВМРО да помана. Дека... По 15-25 милиони евра кражба од автопати? Дека и вие кога сте биле на истомисленици, на власт, сте правиле такви работи. На тој начин, со навредување на граѓаните од секој аспект, од, не знам, смешни човечиња, од шиптари, циганштина, комуњари или било што, богови станале луѓето, само они биле вредни во ова општество. Се за нив, друго не вредело, комплетно во нивното однесување. Кога купувале огромни парцели, кога ги предавале националните интереси на Македонија, кога затварале неистомисленици само заради тоа што не се истомисленици со нив, кога урнисувале огромни објекти на луѓе заради тоа што не се согласуваат со нив. Кога тоа СДС го правил така? Кога тоа некој друг во регионот го правил така? Каде тоа во светот некој го правил така и обстојувал како власт? Граѓаните имат историска можност да се ја спасат државата. Заев како прв во опозицијата го повлече потегот и чекорат и ќе води до крај. Сабијата е над мојата глава. Што тоа за вас значи? Значи како Зоран Заев, како личност, како човек, како единка, не како председател на СДСМ? Конечна цел која што имаме пред нас како опозиција и лидер на опозицијата, но најповеќе како човек. Колку лично вас ве засега ова што се случува? Колку лични реперкусии има врз? Воопшто е на рангот на приоритетите, едно од попоследните приоритети лично како Зоран Заев. Зошто? Дали сте загрозени како личност, дали вашата безбедност е загрозена, дали се плашите, Абсолютно. Дали вашето семејство е загрозено? Што тоа прави Заев за да покаже дека заради личната безбедност тоа го прави? Не. Заев потекнува од прилично добро ситуирано семејство. Над просекот во Македонија. Заев е 10 години градоначалник. 2 години бил пратеник во Републичкото собрание. Заев, најверојатно со тоа што семејството со работа го има обезбедено, има организиран живот и за себе, за сопругата и за децата. Што му треба тоа на Заев да го прави во моментот? Што тоа? Има некој интерес со странски служби, во странство? Има некој друг вид на интерес? Или посебно примамливо и привлечно да се биде премиер после ова цунами? Уништено општество и финансиски, и политички, и етички, и морално, и од секој аспект. Зошто се прави тоа? Заради нашата земја и нашиот народ. Но ако дојде, ќе треба да го превземете кормилото во ваши раце. Секако. Тоа е нашата земја и нашиот народ. И ако народот одлучи, тоа ќе го направам со огромна чест. И ќе покажам како што покажав пред Струмичани. Ако се сака, се може. Тврдам.
Колку ви поддржува членството на СДСМ? Тука морам да дополнам, значи не само сега ова актуелно членство, туку имаме и постари членови, така наречени бранковисти, кои што многу ретко ги гледаме на ваквите масовни собири, еве и при презентации на бомбите. Еве на локално ниво имавме доста активни луѓе кои што беа на политичката сцена на СДСМ во минатото. Еве можам да споменам, дури имавме и пратеници, господинот Митре Велјановски беше пратеник од редовите на СДСМ, некако не ги гледаме на овие јавни настани. Е вака, голем дел од нив не се партиски функционери, па може не може да ги забележите во првите редови. Генерално, огромен процент од сите поранешни членови на раководствата на партијата. Тие се исто членови како што сме сите ние, но членови на раководството на партијата се поранешни членови. Тие најголем дел се учесници во сите активности, не е само протестот активност. Активности од врата на врата се спроведуваат со граѓанскиот сектор, одредени средби се организираат по партиските местни и општински организации, на централен одбор ми се активни, позитивни дискусии се случуваат токму од нив. Еден мал процент, најверојатно е кабаетлија. И знаат самите зошто. Тие не се мои политички противници, па да зборувам во детали зошто. Се кабаетлија. И се надевам дека ќе осватат тоа како порака кое што постојано го тврдувам. Го тврдам, тие не се политички противници на сегашното раководство на СДСМ. Наши политички опоненти и противници е врхушката на власт. Не би требало да го зборувам тоа и не сакам да го зборувам зошто се кабаетли, заради одреден период на нивно однесување внатре во партијата, не на штета на државата, да не бидеме грешка разбирани. Тие беа опозиционери долг период, секако каде што и јас бев со нив подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз. Очекувате ли дел од симпатизерите, поддржувачите на ВМРО-ДПМН после обелоденувањето на ваквите информации да почнат да менуваат страна, мислење? Тоа веќе се случува. Самите анкети покажуваат вртоглаво паѓање на ВМРО-ДПМН со сите рейтинзи и растење огромно на генерално опозицијата на чело со СДСМ. Но веќе не се работи за рейтинзи и политики. Веќе не се работи за борба на Заев против Груевски, СДСМ против ВМРО-ДПМН. Се работи на борба на цел слободо уме народ против врхушката на власт. Дури и ВМРО-ДПМН членовите поддржувачите, како можеле да знаат тоа што ние го обелоденуваме дека се случувало. Кој можел да знае? Можеле да предпоставуваат, како и сите други граѓани. Тие не се виновни. Дури во врвот на власта од некои од министрите биле чесни луѓе. И не знам што уште чекат. Затоа што следува периодот и на другото објавување. Цел период правеле напори да спречат одредени незаконски действија и активности. Знаат многу добро тие кои се. И се уште чекат. Што се плашат од уцени и од закани? Ке продолжат така да живеат? Треба да го направат чекорот. И треба да знаат сите тие. Дека уште толку краток, броен во денови, е периодот на... Уште колку имаме, да, и јас тоа... Броен е во денови периодот пред нас. И на чекор некој успешен во преговорите, и на оставките. После тоа, ќе се исторат улици, улиците, народот по улици. Нема бегање тоа. И тоа ќе биде се народно. Нема веќе партии, нема партиски бои. Најавивте, може би сега, така најавивте, може би ќе се менува датумот на 9 мај, дека ќе имате еден голем митинг во Скопје, каде што ќе биде обелоденета и последната бомба, значи од ова серија, рековте дека има многу уште материјали. Што понатамо? Еве вака, 9 мај не е утврдена конечна дата, но еден параметар во месец мај. Може да биде 19, може 29 мај. Гледате дека даваме шанса на преговорите. Но тоа не смееме, бесконечно да го дозволиме. Вина во оваа работа има и меѓународната заедница, пред се Европската унија. Какви се контактите? Еве контактирате со доста дипломати. Само што велат? Имат вина, зашто прогледнуваа низ прсти на власта. Нотирајќи дека владење на правото нема, дека е поклопена државата од партијата, дека медиумите се комплетно изуништени и поклопени од власта, дека слободите и правата на граѓаните се целосно урнисени. Го кажуваат тоа на прилично внимателен начин и во ракавици. Зошто? За да се даде охрабрување за решавање на проблемот со името и да се помогне на пријателска Македонија. Тоа пријатели го прават. Но при тоа, премногу долго дозволеле тоа што го знаеле цело време и се должни да го знаат, да ескалира до овој случај. Затоа и тие имат своја одговорност и мора да преземат одредени чекори. Оти лидерот на опозицијата и опозицијата
Не може до бесконечност да чека некој си сигнал или не знам какво исчекорување од страна на меѓународната заедница во текот на преговорите. Ние имаме земја за спасување. Ние сме опозиција. Ние сме коректив на власта. Ние треба да го што побрзо спречиме тоа што продолжува уште позабегано да се случува. Што мислат, ке гледаме вака? Па ова е толку долго очекуваната македонска пролет. Па ќе ја зграбчиме, не ја испуштаме. За слободата и демократијата на Македонија. Значи нема да чекаме македонска есен. Тоа ќе се случи пролетва. Абсолутно. Ако Груевски тактизира, ќе дојде лето. И така тоа ќе помине со медиумите, перијаниците, дека ќе продолжите да замајува јавноста. Се зафракнал доста. Апсолутно ова не го правиме вака, авангардно, решително, одважно, храбро, за да застанеме во оден период. Па да, не знам, некаде се испазариме. Па не знам дали да се амнестираме. Па не знам дали да се простиме. Господа не е на помош ако тоа го направиме. Но никој нема право да се игра со нашата земја. Јас сум многу свесен дека лошиот поштар многу не е сакан од граѓаните. Јас сум тој што ја соопштува лошата вест во моментот. И јас сум тој кој што најверојатно знае повеќе од тоа што треба да знае. Но зарем е важно дали политички ќе обстои некој поединец кога се работи за еднината на Македонија. Апсолутно око не ми трепнува. Толку искрена и исконска целта пред нас. Јас знам дека сите заедно со граѓаните испишуваме историја. И историја која што ќе се зборува години и децении. И заради тоа, со чиста мисла, кристално јаста, како солза, доволно имаме храброст и решителност, се надам дека и народот ќе има, конечно да се нормализираме земјата наша. За да не ни оди во несакан правец емисијата и да не добијам критики од режија, морам да најавам мала пауза за реклами. Туристичка агенција Max Travel Охрид. Продажба на авиобилети, осигурителни полиси, резервации за сместување во државата и надвор, рентакар и рентабајк, собствен автобуски превоз. Еднодневни и повеќедневни аранжмани во земјата и странство. Повеќе од 50 тематски тури за запознавање и истражување на убавините на Охрид и Македонија. Шопинг-холичари, романтичари и авантуристи. Престанете да сонувате, почнете да живеете. Батка, а да частиш едно кафе? Што не кажеш, бе? Одба! За мене средно. Во секое време, на секое место. Кафе Пела. Со секоја нова лажица Вегета ги отворам највкусните кулинарски приказни. Само со Вегета моето јадење има одличен вкус. Со Вегета подобро се јаде. Подравка. Побарајте го Вегета акцијското пакување со 20% пониска цена. Традиција и квалитет. Преку 50 годишно искуство. Житолеп Охрид. Житолеп Охрид ви нуди широка палета на производи од собствено производство. Житолеп Охрид. За прослава на малите мигови, Долчела, сладок топир на фантазијата. Подгответе чизкейк и чококейк без печење и уживајте во вкусните десерти. Господин Заев, ние малку разговаравме зад камерите додека одеа рекламите. Сега продолжувам пред Охридската и пошироката јавност. Зборуваме, значи,
мотив ни беше 21-та бомба која што се обелодени во Охрид, но и се она што е актуелно во овие изминати два бурни месеци во државава и вашите набиени агенти. И рековте дека вие сте тој кој што сте ставени под мечот кој што секој момент може да пресече, но сепак се одлучивте да ја преземете таа одговорност на свој грб. И што тоа повторно ќе речам лично како за Зоран Заев, како личност, како човек значи? Значи, дали сте под некоја посебна пресија, дали може би чувствувате некакви реперкусии од тоа, дали може би во некој момент се покајавте што започнавте со се тоа? Не, на ова гледам како од Господ дадена голема чест да предводам нешто важно за мојата земја. Воопшто, тоа само ме охрабрува дополнително. Не е згодно целиот овој период да власта со сите инструменти и механизми кои што се и мои од се државни ги употребува против мене, моето семејство и се, ама никој пат не успела да ме одврати од желбата да бидам силен опозиционер и да се борам за доброто на државата. И еве дојде тој толку историски момент за кој што најверојатно морав да повлечам чекори. Знам зошто сум осомничен за пучили насилство врз премиерот. Ама знам и јас и граѓаните колку е можно тоа да биде насилство врз премиерот. Законот вели напад врз животот и телото. Употреба на војски, армии, полиции за насилството да се случи. Апсолутно јас бев во канцеларијата на премиерот. Не беше тој кај мене дома или во партија. Значи, целосно знам што тоа сум осомничен. Знам дека од странски служби има писмо само до Нью-Йорк Таймс, напишено на англиски јазик и толку. Ако имало странска служба, власта ќе ја обелоденела. Која е тоа странска служба што го слуша Зоран Заев? 70% од материјалите се за опозицијата, па неколку министри, па обичните граѓани. Ние немаме атомска бомба или нуклеарна централа во Македонија, па странските служби со години тоа да го прават во Македонија да ги слушат граѓаните. Невозможно е тоа. И не само тоа. Гледате додека се случува обвинението, односно сумничењето за пуч или насилство. Местат со месеци, подкуп. И сум најверојатно првиот што ја фаќа МВР со поединец како го местат за подкуп. Го прекинувам целиот процес. Го пријавувам предходниот ден во самата општина со записник, нотарски го заверувам комплетно. Наутро за се јавувам на бизнисменот да му кажам како не му е срам. Зошто? За да не вечерта пред универзална сала. Кога влегува со толпа народ, ми тутне некоја кесе со пари, јалфите и го прекинат процесот. Само да се спаси пуста кожа на Груевски и на Мијалков. И не знам што, секој ден ми местат. И нека местат. Господ да ми дава памет и да ме чува, да не некои вакви извитоперени планови им се изреализираат. Но и да им се изреализираат, не знам, притварање, нешто друго да се случи. Јас сум само прв меѓу еднаквите. Има други луѓе кои што ќе го продолжат процесот. Тој протокол е обезбеден уште пред нова година да тргне. И нема бегање тоа. Така да никакви лични причини нема. И еве што е многу важно како момент. Знаете дека последниот обид за апсење беше подсомневање или најавената кривична пријава за издавање на државна тајна? Знаете, оти до денеска нема кривична пријава. Еве прв пат обелоденувам овде. До ден денеска помина 15 дена. Нема кривична пријава. Се кажува тоа за власт. Како ќе има кривична пријава која знаат, оти имам резерва снимки. За да заврши се и лагате и се. Така да нема бегање од вистината. Вистината е таа. А ова што се случува е огромна чест. Најверојатно дадена од Бога. Јас сум човек од село Муртино, Струмичко. Пред некои 20 години работев по полето. Најверојатно Господ не ме црпна таму од нивите, ме донесе овде, за така низ вода да ме пушти. Само се движам искрено исконски, воден најверојатно по неговиот пат, со целосно отворено срце и знам дека целта ќе ја постигнеме. Значи, сега е ова најактуелно. Цела партија ставена во функција на работење на материјалите од така наречените бомби, но сепак и другите активности на партијата, предпоставувам, континуирано течат. Така. Во еден период од вашето владење, и тоа многу ви се замеруваше и заради тоа ја изгубивте власта, впрочем, некако се оддалечивте од народот
И сега мислам дека повторно се обидувате да се вратите назад и да воспоставите онај непосреден контакт со граѓаните. Како го правите тоа, колку често го правите тоа и какви се вашите сознанија од терен, затоа што така најдобро се црпат информации и тие информации се најрелевантни? Значи, не би бил искрен водач на процесот вистината за Македонија, ако и овде не бидам чесен на вакво прашање. Прво, секако СДС е опозиција заради своите грешки. И рете тоа да се признае. Најверојатно сум единствениот политичар кој стана ВД председател на партијата 2008 есента, се извинив пред граѓаните. Работејќи сме грешеле најверојатно, но дајте шанса. Понатаму ние сме опозиција, не може да не бришите од просторот, нема друга. Иако многу пати граѓаните на некој начин ги подценуваме, тие будно следат се. Знаат се. Значи знаат и да наградат, но знаат и да кажат. Политичарите да мислат дека не знаат луѓето се, тие знаат се. Во вистинско време носат вистински одлуки. Мачно е тоа што во последните неколку изборни циклуси не им било тоа возможено. Со целото тоа што го гледам како материјал, го гледам апсолутно целосно како една слика. Но порано или покасно народот си го кажува своето мислење, нема бегање од таа работа. Токму од тие причини ќе кажаме вака. Есента бевме присутни со четирите столба. Се сеќавате и вие, ги промовиравме на секаде. Продолжуваме со работиме заедно. Вратите и на подржувачите на ВМРО ДПМН се широко отворени. Огромен процент од нив на заминување велат вака за ракавот. Издржете во тоа што го правите, ова вака не чини. Тоа го прават. Но вака за ракавот. Значи, сите знаат што е вистината. Тивко и неприметно. Сите знаат. Но кротка душичка родителе, што да прави? Една плата влегува дома. Две деца тинејџери. Што да прави, да ја изгуби? И разбираме. Не може затоа велам тие да се виновни. Како би биле виновни? Зошто влегол во ВМРО да најде корка леб за своите деца? Не може да се виновни. Заедно со тие граѓани ќе ја градиме нормална Македонија, слободна и демократска. Заедно тоа го давам како збор пред сите. Рековте дека голема вина за се ова што ни се случува во државата има и меѓународната заедница. Реков дека интензивни имате средби со представници од меѓународната заедница и дипломатскиот кор. Сите овие денови, еве и денес требаше да имате една средба со Америчкиот амбасадор, не одложивте за утре. За утре. Што очекувате од оваа средба? Еве веќе Америка се на некој начин инволвира во случувањата во Македонија. Предпоставувам ке завземи некаков став, свое мислење. Што очекувате од средбата? Се надевам. Со достоинствена почит. Кон тројцата европратеници. Верувам дека тоа мора да влезе по-робусно и по-извршно. Зошто? Мора да има и директно инволвирани представници од извршниот дел на Европската унија, од комесаријатите. Ако не е Могерини, барем Ханда е. Треба да влезе и Америка. Зошто? Тие се по-конкретни. Отиде Македонија, ова мачење ѝ преку глава. Ако вистински сака да помогнат, нека ги презема чекорите. Тие знаат вистината од почеток до крај. Ако некој, не знам, од Лабуниште или од Моје Муртино, не може да процени. Има, нема странски служби за АФЕ или Груевскија. Знаат странците генерално се што е вистината. И треба да го презема чекорот. Ако не го презема чекорот, ризикуваат и тие одговорност. Не сакам да ги обвинам за нешто. Но времето ќе го покаже тоа. Ако брзо не действуваат, не може овој гнев кај граѓаните да се контролира. Гледате до каде оди Груевски. Ветувањата се бесконечни. Звезди симнува во моментот. Месечината ќе ја подари. Нема крај тоа целото. Само пусто да се сочува таа фотелјана или неска безброј. Како да е венчан за него. Кој прави таква бела куќа? Некој што мисли најверојатно 100 години оти таму треба да остане. Јас само ќе кажам вака. Мора да се преземат конкретни чекори. Тоа го чувствувам. Велат Заев е најверојатно сега еден од најинформираните. Најмногу што знае се. Знам се. Знам се, не може тоа да се контролира. Бега, како вода од ланките бега. Мора знаете се да она што се случувало, но предпоставувам размислувате за она што треба да се случува и во која насока ќе се случува. Никој не сакаме и не посакуваме некој црно сценарио и што се прави на тој план за да се избегне таква една ескалација. Велат тој што го знае добро минатото и сегашноста може најдобро да ја проектира иднината. Не може Заев, кој што се бори за слобода и демократија, да сака да падне крв, па макар од прстот на некој наш граѓанин. Не, аман.
но гледам дека тоа може да се случи заради тоа што гневот расте, притисокот е кон опозицијата да го предводи тоа огромен. Луѓето велат, абе Заев, што мислите ти опозицијата го имате единственото монополско право да се борите за слободата и демократијата? А јас ке седам на Фейсбук и дома, горам во душата. Имаш Обврска плюс, кој ти дал за право? Само ти да бидеш храбар и решителен. Имаш Обврска плюс, не се контролира тоа до крај. И во овој момент, она што е најважно, неколку придобивки носи целиот овој процес. Вака презентирана вистината за Македонија. Ја испраќа толку силната порака. Нека моја мисли секој што во иднина ќе носи одлуки за Македонија. Дали ќе направи таква работа? Испраќа порака и регионална, може би подалеку од регионална, кон целиот демократски свет. Ако од друга земја некој прави вакви работи, овде во Македонија се фатени, па може тие да бидат фатени. Најубавата порака што ја испрат овој процес. Единството етничко. Единството етничко. Еве ќе кажам и плюс информација. Како е значи состојбата со другите етникуми во државата, затоа што ние сме мешана, да. Со среќа зборувам за тоа. До 2005 година бевме пример за меѓуетнички соживот, после конфликтот постигна за 4 години. Урнисавме се од пусти политичари. Само од главата на политичарите. Бевме во за председателски избори во Арачиново. Вие сте политичар. Од политичарите. Нека ценат граѓаните од кои политичари. Затоа велам, најлоша професија на свет, а се зависи од неа. Цел свет. Политичарите значи, штрепат од граѓаните. Политичар да бидеш може да биде и благородна професија. Тоа сакам да го кажам. Да. Во цел свет. Политичарите штрепат од граѓаните. Само кај нас граѓаните штрепат од политичарите и власт. Катастрофа. Недозволиво е до кога? Зошто? При тоа само ќе кажам. Чувството кога етничките заедници ви се заедно за одредена кауза, која е универзална и припаѓа на сите, за земја која што припаѓа на сите, е прекрасно чувство. Бандитски групи влегоа во Македонија. Не знам кој и како ги ангажирал. Но истите тие луѓе, албанци, кои што ги одомувале предходно, со децени и години наназад, сега ги избркаа. Ги избркаа. Тие се чуварите и гарантот на мирот и стабилноста во Македонија. Сакам да испратам и една порака. Периодот што престои пред нас е период кога ќе се објавуваат многу чувствителни материјали. Гневот ќе расте. Треба да знаат. И граѓаните македонци, и албанци, и турци, и роми, и власи, и бошнаци, и срби сите. Дека тоа не е од спротивната етничка заедница кон нив. Тоа е поединци. Треба да знаат и интелектуалците, невладените организации, професорите, наставниците, лекарите, не знам, сите фели во обшеството. Дека тоа не е кон нивното семејство, нивната фела. Од народот, од целото ВМРО ДПМН или неговите подржувачи. Не од поединција. Ако тој гнев ги предизвика на протести, нека не повика, заедно со нив ке протестираме. Но немој македонци против албанци да протестират. Немој албанци против македонци заради гневот што ке се случи во периодот што предстои. Нека не викнат, заедно ке протестираме. Заедно ќе се организираме против врхушката на власта. Поединци се потенцирам во прашање. И дел од врхушката на власта се обидувала да ги спречи во тоа. Заради нашата Македонија, заради нината на Македонија, очекувам во периодот што предстои да ја почувствувам подготвеноста на сите етникуми заедно да ја вратиме слободата. Ја чувствувам многу. Поддршката е огромна. Не само од македонците, и од албанците посебно, и од турците, и од ромите, и од ласите, и од србите. Ја чувствувам, тоа е така. Се надевам дека ќе успееме заедно, на најбезболен начин, да предизвикаме оваа власт да замине. Дали кога ги објавувате материјалите, калкулирате со некој од нив, може би размислувате воопшто да не бидат објавени, поради еве токму едни вакви реакции кои што може да се случат во народот? Единствена калкулација која што се прави да жртвувам одреден доказ за незаконско или криминално действие заради тоа што дел од разговорот е неетичко однесување и повредува членови на семејството на тој што зборува. Значи, децата на Сашо Мијалков, на Никола Груевски, на Гордана, нема деца, има внучиња, може би, на Милијана Киевски, не ми се виновни. Не ми се виновни заради тоа што некој од нив такви работи правеле, незаконски и криминални. И нека е помалку. Тоа, може би во некои наредни процеси судски тоа ќе се и докажува, но не е чесно. Јас имам дечиња, не е чесно. Јас сум подготвен да носам одговорност за се што треба, но зошто децата? Не,
Затоа ме боли кога зборувам со сопругата на Вирушевския внатре под детето му трагат. Зошто е? Кој образ е тоа? Што прават тие луѓе? До каде забега? Во тој дел, само тоа е калкулацијата. И другиот дел е сценариото и планот. Како тоа отприлика да се по на внимателен начин го восприемат граѓаните. Почетокот беше подготовка на народот на нози да го дочека тоа. Мора да внимават. Имавме новинари во нашата пресала. Се унесвестија со болничка кола. Еден новинар беше однесен во болницата. Од шокот што се доживеа при презентирање на доказите и аргументите за апсењето на Любе Бошковски, например. Тој ден тоа се случи. Знаете што, пак ќе речам и ќе се повикам на социјалните мрежи, тоа е, впрочем, сега модерниот начин на комуникација. Многу луѓе, значи, многу обични луѓе си се пронајдоа во тие разговори како поединци. Значи, имаат ставено свој статуси за некој случај кој што бил и кој што бил можеби изрежиран и измонтиран. Сега, од кога се објавуваат овие материјали, тие си се пронаоѓаат дека биле дел од тие некакви условно заговори. Можно е. Но не можам јас тоа да го кажам заради тоа што зарем мислат дека еден човек може целото тоа да го ислуша. Како ги селектираме материјалите? Не знам, сакам за Охрид да представам избори. Знам дека се случувале март и април 2013, 11 и 14, на пример во периодите. И знам кои се главните перјаници тука, учесници во злоупотребите и незаконитостите. Или знам помеѓу кои паѓат криминалните разговори. Ех, пусто да имаше меѓу Сашо Мијалков и Никола Груевски. Ама нема, не биле таргет двајцата. Ги имам нив преку другите. Тука паѓат крупните работи. Ги нема. И тие докази Македонија ќе остане помалку од нив. Она што сакам да го знаат граѓаните. Невозможно заев тоа да го најде. Мислам, ако се пуштам во потрага таква, тогаш крупниот криминал, одговорните за криминалот, нема кога и да се представат. Јас не знам, ако по една агенда имаме за една одредена кулминација, што попрво да представиме? Граѓаните чекаат името? Чекаат. За Монструм чекаат. Чекаат за Никола Младенов. Чекаат за Мартин Ешковски, за Еден телевизија, за пописот чекаат. Ке има ли такви материјали? Има материјали, тоа се поготови пакети. Ке се објавуваат? Ке се објавуваат. Прашањето е кога целото тоа да се објави. Најверојатно од во дел од наредните градови. Охрид не викате, ве можевте и посилно. Најверојатно сега во Штип нема ред се за што е во Штип што се случувало. Ке мора да пуштам нешто што ја тангира цела Македонија. Зошто? За да нема време кога. Нема Македонија повеќе време. А при тоа вети вистината дека ќе обелодениме. И тоа ќе се случува. Значи сега со едно позабрзано темпо ќе се објавуваат материјалите? Најверојатно. Најверојатно и на поинаков начин, за да може вистината да допре до граѓаните. Она што е најважно да го знаат граѓаните. Тоа што го поседува СДСМ е собственост на Република Македонија. И ќе биде вратено на државните институции во првиот момент, кога ќе биде исполнато уставното начело на разграничување на правосудната од извршната власт. Во истиот момент ќе биде предадено комплетно. Таму е Црвенковски, е Заев, и Шикеринска и сите. Ако има докази, тоа не се разграничува едно од друго. Комплетен материјал. Нека одговара секој. Нека одговара секој и нека го најдат и административецот, и полицајецот или началникот, и не знам кој од вториот ешалон на власта направил зловрз некој наш сограѓанин и сте. Она што генерално го имам во мојата глава. Гледам дека солзи ронат родители пред своите деца заради забегоност на власт. Гледам до каде е тоа целото забегано. И во право се граѓаните кои ги објавуваат ваквите статути на Фейсбук заради тоа што знаат дека се бореле за правда, биле правични, а не добиле правдата. И што да чекат од својата земја повеќе? Господин Заев, имаме и уште многу што да разговараме. Но во интерес на вашата идна обврска, а тоа е маршот кој што следува сега така, во 18:30, да, веќе толку е и часот, ќе го завршиме овде разговорот, ќе оставиме можност и простор за некое наредно ваше гостување. Рековте, ќе има уште многу материјали, ќе има уште многу што да се зборува. Ќе ве следиме како се одвиваат работите, како се обелоденува вистината за Македонија, а сега ќе одите на марш. Ќе одиме на марш и еве да повикам и граѓаните кои што чувствуваат дека тоа врие во нив. Немојте дома да останете. Приклучете се. Не правиме ништо, ни е лошо. Маршираме по улиците во Охрид денеска. Да испратиме таа слободарска мисла и порака. Немаме гнев во нашите мисли. Немаме зла мисла во нашите мисли. Имаме исконска и искрена намера
да помогнеме да се нормализираме државата, да ја вратиме слободата, демократијата и правдата во нашата земја. Ви благодарам на честа што ми ја укажавте да бидам ваш гост. Да се надеваме дека се тоа мирно ќе се заврши на еден нормален цивилизиран начин, бидејќи Македонија многу пати го покажа тоа дека може. Во најтешките моменти ние со мирно и со убаво ги решававме работите. Дека е тоа така од наша страна само ќе кажам. Безусловно се вративме во парламентот. Преговаравме за извештајот за 24 декември и не го прогласија за палома хартија. Преговаравме за изборите, изборниот закон и го погазија комплетно. Со се, отидов на преговори за да избегнам оваа катарза. Ме снима во неговиот кабинет премиерот наш македонски. И пак сум на зелената маса и преговарам. Да дадам шанса на се, за да не се случи народ по улици. Дај Боже да нема потреба од тоа. Но ветувате македонска пролет, а не македонска есен. Македонска пролет секако. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.